Добро, исклучително значен момент за жителите на Кочани. Како што кажа градоначалникот, ваква работа се случува еднашка во неколку децении. Со ова ќе се намалат драстично техничките загуби во самиот цевковод, а жителите на Кочани ќе добијат поквалитетна вода, која што е од особено значење нормално за нивното нормално функционирање. Еве и јас ја користам приликата да им се извинам што во текот на вчерашниот ден е излезено надвор од планираното време преспојувањето и снабдувањето со вода. Како што каже градоначалникот, во исклучително тешки временски услови, изведувачот на активностите успеа во рамките на своите можности, ја би рекол како инженер во рекордно време да го заврши тоа преспојување, но и самата изведба, бидејќи тука бевме на почетокот на активностите таму некаде во декември месец. Еве сега сме во април месец и можеме да кажеме дека за помалку 4 месеци е изведена целата траса и сите техничко-технолошки зафати кои што се неопходни за да се добие на функционална целина. Општината исто така во делот на административните работи безпрекорно ги завршува своите активности. Очекувам да се продолжи и понатаму со реконструкција нормално на водоводниот систем. Зборувавме тука и со градоначалникот и со директорот, но и со останатите лица дека присутни за како да се оптимира производството, при тоа да се намалат трошоците за да се задржи при исклучително високата цена на енергенсите, ниската цена на водата и дури и да се намалува, зашто да не, бидејќи знаете сепак водата е регулирана, снабдувањето со вода е регулирана дејност и убеден сум дека во најмала рака што ќе се случи во периодот што следи нема да има покачување на цената на водата, а зошто да не и со оптимирање на трошоците истата да се намали, ќе повторам, при исклучително високи цени на енергенсите, при исклучително висока цена на електричната енергија која што вдека е потребна поради пумпите кои што го снабдуваат градот Кочани со вода. Така што уште еднаш да му честитам и на градоначалникот и на директорот и на останатите кои што се инволвирани во овој проект, да се извинам на жителите на Кочани и да посакам уште многу вакви проекти да имаме во периодот кој што следува. Господин Мицковски, владата е под социјален притисок, под штрајкови, доколку ВМРО беше на власт, што ќе направише, што ќе сторише и целата ситуација мора да се решава генерално. Кој е решението, кој е излезот? Па ВМРО е се уште во опозиција, а ова некредибилна влада е таа која што се однесува вака како што се однесува со вработените сега моментално во образованието, претходно во администрацијата и така натаму. Допрвак има од тоа што можам да го слушнам од терен социјален немир и социјални штрајкови. ВМРО-ДПМН од опозиција, тука има позади мене тројца пратеници во парламентот, поднесе закон кој што за жал од страна на оваа криминална и нелегитимна влада беше едногласно одбиен. Закон со кој што се предвиде нивелирање на примањата на вработените во администрацијата и во образованието, во градинките, согласно коефициентот на сложеност на работното место, а во согласност исто така и со зголемувањето на минималната плата. Тогаш предупредувавме дека до ова ќе дојде, но за жал во оваа некредибилна влада нема кој да го слушне гласот на народот и токму поради тоа им се случуваат такви дебакли како што се случи една-два пати на локалните избори, а тоа и ќе им се случи на порано или подоцна предвремените парламентарни избори кои што ќе се одржат. Народот едноставно му е преку глава од неспособни политичари кои што водат сметка само за личните буџети, а не водат сметка за стандардот на работникот, на граѓаните. И затоа ни се случуваат овие социјални немири. Ако го послуша советот од ВМРО-ДПМН, денеска ние немаше да имаме оваа ситуација, но за жал тие одлучија да се однесуваат така како што се однесуваат изминатиот 4,5 години. Излезот, решението од генерално на сето ова? Да се прифатат барањата и да се нивелираат примањата на работниците, затоа што навистина тешко се живее, затоа што инфлацијата е огромна. Инфлацијата минатиот месец е 8,8% на годишно ниво и тоа е навистина една исклучително висока стапка, која што ќе ги надмине сите проекции кои што претходно ова некредибилна влада ги предвидуваше. Граѓанинот се осиромашува, паричникот е се потенок, тешко се живее, едва за крај со крај се врзува
И затоа наместо да имаме богата влада, сиромашни граѓани, треба да имаме избалансирана состојба во државата, односно влада која што работи да го подобри стандардот за граѓаните. Затоа веднаш и подитно да се врати законот во собраниска процедура за зголемување и нивелирање на платите согласно коефициентот на сложеност на работното место и оваа самобендисана влада да го прифати предлогот на опозицијата и предлогот на синдикатите. Очекувате ли да има правда во случајот со Пошти и веќе поранешниот генерален секретар на владата Мухамед Секир? Најмалку што очекува беше овој некредибилен премиер да се извини, бидејќи неговиот генерален секретар е фатен во тежок криминал. И најмалку што требаше да го направи тоа, требаше да излезе пред граѓаните и да се извини заедно со тој кој што е вистински премиер, кој што денеска си ги троши парите стекнати на начин на кој што видовте како се стекнувале пари. Правда во Македонија нема, но наскоро денеска веднаш по одржувањето на предвремените парламентарни избори ќе биде ослободени обвинителството и судството, кои што многу јасно ни покажа како функционираат. Министерот во средина, левата страна обвинителот, десната страна судијата. Никој не го споменува судијата. Распрашајте се кој е судијата кој што седеше до министерот и какво е неговото значење кога се носат одлуки кои ќе бидат обвинители суди. Треба јавноста и медиумите многу посериозно се занимаваат со таа тема. Тоа е јасен приказ дека ние живееме во заробена држава, држава во која што немаме ниту слободно обвинителство, нити слободно судство, затоа довербата, степенот на доверба ни е скромни 8% и затоа граѓаните не веруваат во правдата. Тоа го кажуваат сите оние кои што имале работа и со обвинители и со суди. Но набрзо денеска сето тоа ќе биде ослободено и ќе може правдата конечно во Македонија да дојде, а со правдата и покомотно да живеат граѓаните и да имаат поголема доверба во тие институции. Ваш коментар околу убиството на хрватскиот ракометар Денис Тот. Тука беше интересно затоа што имаше неколку различности во соопштенијата кои што ги беа лиферувани од Министерството за внатрешни работи и од клиниката, поточно од КАРИ. Па не треба работата да се политизира, едноставно треба Министерството да одговори зошто криеше и зошто молчеше и зошто институциите кои што се надлежни за да го расветлат овој грозоморен настан не го расветлуваат, туку гледаме дека се обидуваат континуирано по тепих да ја стават работата. Требаше едноставно за да не се случува ова расфрлање на пердови да излезат надлежните и да кажат кој е сторител, сторителите се пронајдени, сторителите се лишени од слобода и ќе одговараат за овој грозоморен чин. Тоа е она кое што требаше да се случи. Зошто некој го соткрива сето ова, треба да одговорат тие кои што го кријат сторителот на ново убиство. И земјоделците се закануваат со протести и со откажување на дел од сеидбата. Како коментирате сето тоа од аспект на намалување на производството на храна во државата? Предупредивме за сето ова дека ќе се случува уште пред неколку месеци. Повторно ќе кажам, имаме самобендисана, некредибилна влада која што не само што нема чувство за маката на обичниот човек, еве во случајот поврзан со вашето прашање и на земјоделецот. Кога земјоделците протестираат, тие одлучија да им поднесуваат прекршочни пријави и да апсат. Наместо да си стават прст во челото и да размислат во каква ситуација се тие луѓе. Тие од мака сигурно протестираат, нешто што им е убаво или од нешто друго. Тие луѓе протестираат затоа што имаат мака како да ги посеат нивите, како да ги изорат, бидејќи не само семенскиот материјал, туку и нафтата и сето тоа е денеска поскапено. Практично производните трошоци се поскапени, а субвенциите се намалени и откупот на земјоделскиот производ просто е негарантиран во услови кога храна е потребна во Европа поради војната во Украина. Една парадоксална ситуација, но со неспособни и некредибилни криминални политичари во владата, ова ќе е секојдневие. Затоа ни се потребни час поскоро предвремени парламентарни избори да дојдат луѓе кои што знаат како да излеземе од оваа состојба. И затоа цело време повикувам на општествено обединување. Општествено обединување, да организираме предвремени парламентарни избори и да ја спасиме маката на граѓанинот во Македонија. Тоа е суштината.